Тимот на Пауер Тим заедно со Здруженијето на медицински сестри Куманово денеска на Меѓународниот ден на медицинските сестри организираше хуманитарна крводарителска акција во просториите на модуларната болница. Целта на активноста е да се поттикне хуманоста, солидарноста и свеста за значењето на дарувањето крв, велат организаторите. Инаку во Кумановската болница во моментов работат околу 190 медицински сестри, 30-тина акушерки и 50-тина болничари. Надлежните се надеваат дека недостигот од медицинскиот кадар во наредниот период ќе биде надминат со нови вработувања. Сакам да се заблагодарам и на иницијативата на Пауер Тим и, значи, на Елена, на Љуме за крводарителската акција што ја организираа денеска баш на овој ден, 12 мај, денот на сестрите. Претходеше неделата на сестринство, значи, на медицинските техничари, акушерките и забните техничари. Денешниот ден го обележуваме како потсетник за, значи, на денешниот ден е родена Флоренс Најтингейл, сестра која што има многу допринесено за развивање на ова и подигнување нивото на сестринството. По нејзиниот роден ден го славиме денешниот ден и го одбележуваме. Хумана професија која го опфаќа, значи, разумот, душата, срцето, сите сестри треба да се дават максимално и посветуваат на пациентите, со тоа што да створат една близина која и доверба на пациентот за полесно оздравување и максимална посветеност во својата професија и исполнителност. Можам да кажам дека нашата институција доста се грижи, ние како менаџерски тим заедно со директорот магистар Сашо Стошевски се трудиме ова ниво да го подигнеме, значи, на сите начини, преку едукација, преку уредување на просториите, значи, условите, подобрување хигиенските услови во самата болница, просторно преуредување, реновирање и, реков, преку едукација на сестрите, и се трудиме, значи, праќаме барање и очекуваме дека ќе имаме повеќе вработувања во оваа година, за да можеме да ги постигнеме некои светски стандарди, за да можеме да максимално да бидеме исполнителни во делот на грижата кон пациентите. Моментално во болницата имаме околу 190 сестри, дел од нив се дипломирани, дел се со средно образование, имаме 27 акушерки, од нив исто така дел се дипломирани, дел се со средно образование и некаде околу 54 болничари кои што исто така допринесуваат за дополнување на грижата и негата на самите пациенти. Би очекувале некаде, значи, околу 40 до 50 медицински сестри, дали тоа ќе се дипломирани или со средно образование и акушерки, како и лаборанти и од другите профили, радиолози, исто така недостасуваат. Некоја помала бројка, меѓутоа би ги задоволила основните потреби на болницата. Заедно во соработка со Здружението на медицински сестри, техничари и акушерки, со помош на нашите Црвен крст, кои што сме во соработка и секако во соработка со менаџерскиот тим од Општа болница Куманово, на кои сме неизмерно благодарни. Денеска организиравме за прв пат една хуманитарна акција под мото „Не можеме да ги спасиме сите, но можеме да спасиме некого“. Одзивот е огромен. Значи, имаме многу крводарители кои се пријавија и кои ќе учествуваат, но она што мене ме воодушевува како лидер на Power Team е дека имаме гости од цела Македонија, а секако поддршка ќе дадат и нашите пријатели од соседна Србија.